До 4 јули ќе биде отворен новиот оперативен блок, односно шесте нови хируршки сали во клиничкиот центар, најави министерот Алиу. Се тестира медицинската опрема, се проверуваат системите и се вршат финалните технички подготовки пред просториите да ги примат првите пациенти. Хирурзите на клиниките за тоарилуц, урологија и детска хирургија ќе работат во најсовремени услови. До 29 целата верификациона постапка ќе биде завршена. Еве да им дадеме можност плюс еден до 30 да биде тоа завршено овој месец, зборам, и после три дена, според Институтот за јавно здравје, за три пати да може брисот да има негативни резултати. Ако веќе за еден брис, нели, за еден наод треба 24 часа, значи плюс три дена, и цениме дека трети, четврти максимум, операционите сали веќе ќе имаат пациенти внатре кои што ќе бидат обслужени со здравствени услуги. Со новите операциони сали се очекува значително подобрување на условите за работа на медицинскиот персонал, побрзи и поефикасни третмани, но и пократки листи на чекање. Министерот најави дека веднаш по нивното пуштање во употреба ќе започне реновирањето и на преостанатите четири хируршки сали. Во моментот кога тие ќе бидат оперативни, другите четири ќе бидат пасивни, за да може и таму истата постапка со истата инфраструктура и ќе имаме 10 операциони сали кои што се врвни, не само европски, туку светски, со ултра инфраструктура, операциони сали кои што за прв пат во нашата здравствена инфраструктура ќе имаат 100 години гаранција, не 30, не 25, туку 100 години гаранција, и операциони сали кои што се мобилни. Тоа значи дека утре ако инфраструктурно сакаме да ги пренесеме од една зграда во друга, тоа е возможно, значи, бидејќи таа технологија е мобилна и може да се прилагоди кон друга инфраструктура. Истовремено, во јули се очекува да се пуштат и во употреба новите реновирани седум хируршки сали во болницата 8 септември. Реновирањето во болницата е реализирано со инвестиција од 12 милиони евра од страна на ТАФ Македонија.